Само за вас. Од 25 јуни до 8 јули купувајте со Поен Плюс картичката на Тинекс и добијте три пати повеќе. Сладолета Лома 520 грама 209 денари плюс 750 поени. Кафе Браво 200 грама 76 денари плюс 160 поени. И газиран сок Фанта 1 литар и 250 милилитри 42 денара и 70 поени на вашата Поен Плюс картичка. Една картичка без број привилегии. Мој Тинекс клуб.